Реконструкција на пумпната станица за вода во селото Русиново и замена на азбестни цевки на улицата Неретва во Берово е концептот од проекти кои беа прифатени на втората форумска сесија на проектот за уредување на речниот слив на реката Брегалница во делот кој таа поминува низ општината Берово. Сесијата се одржа вчера, а на неа присуствуваа граѓани од општината како и вработени во Беровската локална самоуправа. Вредноста на избраниот концепт изнесува околу 3 милиона денара или околу 50 000 евра, колку што изнесува и критериумот на швајцарската амбасада агенција СЕКО, која обезбедува еден дел од средствата за проектите. Останатиот дел пак, околу 17% од скупниот бюджет на инвестицијата, треба да обезбеди локалната самоуправа во Берово. По усвојувањето на концептот, тој ќе биде доставен на агенцијата СЕКО на конечно разгледување и усвојување. Концептите кои ќе бидат финансирани ќе треба да бидат завршени до крајот на 2014 година. Со избраниот концепт за кој ќе се бара финансиска поддршка ќе се реши проблемот за подобрување на водоснабдувањето на селото Русиново кое има околу 2500 жители и на околу 700 жители во Берово. Овој проект е еден од проектите кои што требаше или ќе обезбеди поголеми услови за граѓаните на општина Берово, односно за гостите, за туристите и за жителите кои што живеат во Берово и во Русиново. Се работи конкретно за улица Неретва, каде што е промена на азбестно-бетонските цевки за водоснабдување и таа една од улиците која што е ретка и веќе една од последните што остана за замена, така што градот веќе ќе добие целокупната мрежа како што е според новите стандарди со ПВЦ и пластифицирани водоводни цевки. Токму така како што веќе знаат сите граѓани дека во село Русиново имаме, да речеме, еден дел во кој што ке во следниот период може би ке нанесе проблеми на граѓаните затоа што се работи за стара пумпна станица која што е од постар период и за која се обезбедуваат потешко резервни делови. И она што го имаме како информација и од јавното комунално предпријатие, но и од самите граѓани доаѓаат информација дека има застој во водоснабдувањето и токму ова е одлично време да се санира еден таков проблем, а ќе обезбедиме постојан проток на вода со енергетски ефикасни пумпи кои што ќе ги намалат трошоците на претпријатието и ќе има постојано водоснабдување. Се работи за најголемото населено место Русиново кој што има над 2500 жители, тука си и осмолетката и градинката и други стопански објекти, така да мислам на општо задоволство овој проект беше поддржан од граѓани. Концептите, односно проектите кои на форумот не беа рангирани на првото место, ќе бидат доставени до градоначалникот како проекти кои може да имаат приоритет при идното комунално уредување на општината Берово.